All of what we do is about the future. And if you think about a car which is completely different in every possible way to what we ever made, then you need a name about all of this. Ferrari is a dream. Ferrari is a human expression of women and men that come together and really are eager of creating what has never been created. And that comes to the very root of how our founder, Enzo Ferrari, imagined what he wanted to achieve with the incredible people that work in Ferrari. A company like Ferrari, which is profoundly rooted into the power of combustion engines, that strength, that wonder, but equally always ready to challenge, to look, as Enzo Ferrari would say, that the best car is the one that is going to come. If you want to be a leader, you have to be bold. You don't have to be afraid to explore new paths. I spent more than 30 years in technology, and I can tell you, the best way to use the technology is to start from the emotion, the feeling of the human beings. Today there is a technology that is called electric. We can harness this technology if we want to redefine the limit of possible audaciously. E mio padre, a lui piaceva l'innovazione. Posso raccontare quando arrivò l'era del turbo, siamo alla fine degli anni 70, primi anni 80, e lui seguiva la tecnologia dei turbo per poterla applicare sulle vetture stradali. E poi l'era turbo è iniziata da lì. Pensiamo profondamente che ogni prodotto debba avere il suo powertrain. Abbiamo cominciato a pensare come potesse essere effettivamente una Ferrari elettrica e quale tipologia di vettura meglio poteva essere realizzata con questo powertrain. Si è aperto un mondo nuovo di sperimentazione dinamica che chiaramente ha riempito di gioia tutti i nostri ingegneri veicolisti che hanno potuto fare delle cose molto più vicine a un aereo che a una macchina. Abbiamo investito tanto tempo nel cercare di realizzare qualcosa di nuovo e di mai visto prima. Tanti ingegneri hanno lavorato. Quello che chiamiamo il core team sono circa 100-120 ingegneri. Noi abbiamo eseguito tante innovazioni, chiaramente perché era la prima volta che facevamo una vettura totalmente elettrica. Abbiamo brevettato più di 60 idee. Abbiamo lavorato per i brevetti in tutte le aree, dai motori elettrici all'inverter, alla dinamica, all'integrazione della batteria con il telaio. In questo momento stiamo mettendo nelle nostre linee produttive quello che andrà ad alimentare il lavoro di tanti ragazzi e ragazze che con il loro lavoro quotidiano daranno ancora più valore e ancora più cuore alle nostre vetture. Building a car is incredibly difficult endeavor, and it really takes the passion of so many people. And what happened is that we really wanted to give ourselves the time to make sure that every single details were at the best possible of what we could collectively do. Sono, diciamo, le prove finali di una grande orchestra, dove tutti sanno quello che devono suonare, non hanno più bisogno di leggere lo spartito, ed è la fase più emozionante, perché effettivamente ci dà anche la possibilità di guidare le vetture finite, le vetture come saranno. All of what we do is about the future. And if you think about a car which is completely different in every possible way to what we ever made, then you need a name about all of this. And that's really, really hard. Then it all seems so clear, so simple. Luce, light. You see the light in many equations, especially when it comes to the electromagnetic space. It's something that is showing you the way forward. It's not only about the electric. Electric is one part of the Ferrari Luce. As we were thinking about this incredible convergence of so many different technologies
which is really when also Johnny Ive with Mark Newson was thinking about what they wanted to do next. And those conversations led us to understand how important it was to be aware of the history, but equally excited, not frightened, but encouraged about what is to come. La nostra non è una vettura elettrica, la nostra è una Ferrari elettrica. Sono due cose diverse. Io ho avuto la fortuna di poter lavorare con mio padre ai tempi di Pininfarina, poi Sergio Pininfarina. Ho lavorato con Fioravanti, Giugiaro e poi anche ai tempi recenti con Flavio Manzoni. Quando in azienda si è cominciato a parlare della prima Ferrari elettrica, la volontà è stata quella di adottare un approccio molto disruptive. We really started thinking this many years ago and looking at the excitement of being able to contribute to new industries, new ideas in creating what has become an incredible creative collective, Love From. Mark and I founded Love From together about 6 years ago. We are a diverse collection of creatives, so whether it's industrial designers, graphic designers, user interface designers, typographers, we founded the collective with the intention of being singular and clearly focused on the creative process. Portare a fattibilità il progetto ha richiesto la creazione di un piccolo gruppo di figure del centro stile Ferrari a supporto del team di Love From e che fungesse, diciamo, da bridge tra San Francisco e Maranello. And a bunch of the guys have been literally embedded here in Maranello. You know, they've essentially become part of the Ferrari team. Where there's not either somebody from Ferrari in San Francisco or London or somebody from Love From in Maranello. I mean, it's been like that for 5 years. Yeah, for 5 years. Yeah. When John started to engage us in the conversation, and then as later Benedetto joined, I think John and Benedetto's courage and also encouragement, I think, was extraordinary. When we start to work with Love From, we start to get a lot of books. At the beginning, I had a hard time to understand it. But then it helped me also to learn new things and also to grow personally and professionally. Because fundamentally at Ferrari, what we're really interested in is learning, understanding the future. We both love Ferrari as both being collectors of Ferrari cars. I think Mark in particular has an extraordinary Ferrari. Yeah, well, so do you. I've got a 250 Europa and then also an F8, so one of the more recent cars. I have at the moment a model which was designed and built for a race called the Mille Miglia. It's a 375mm. Working with Ferrari on a project like this, obviously it's a kind of dream come true. These are the best engineers in the world, I think it's safe to say. So it was with a certain degree of intimidation that we started this collaboration, but very quickly we fell into a rhythm and I think we all felt very, very comfortable with each other. Johnny è un tecnico, uno scienziato, è un innovatore ed ha anche un'estrema attenzione ai dettagli. E Mark sa mettere sul foglio bianco l'idea in pochi tratti. But having Piero Ferrari available, it's a gift. Piero, you know, is not massively vocal. Every single one of the things that he commented on has almost certainly been implemented. I guess you could say he's kind of the gatekeeper of the brand. And having him as a sort of a talisman throughout the last 5 years has been invaluable. And I think it helps our understanding of the future to be proper students of the past, because people have been confronting the same problems, haven't they? This is not just a new vehicle, but this is an electric vehicle and the first completely fully electric vehicle that Ferrari will have produced, right? So the challenges were threefold. Una sfida tecnica molto bella è stata quella del volante, per fare un volante che ricordasse i volanti tradizionali Ferrari. We were looking at NF1
steering wheel and one of the classic three-spoke steering wheels. Classico volante a tre razze, sì, in cui le tre razze sono proprio di alluminio anodizzato. We love this clarity that the team had here around just the joy and thrill of driving. And you can't enjoy it if you're distracted or if you're uncomfortable with an interface that's not intuitive and doesn't enable or elevate you to be able to drive at your best. I think there's this bizarre thought that if the power source is electric, the interface should be digital. And it makes no sense to me. In fact, we were determined that this shouldn't be an interface that was not engaging, visceral. It should not be a multi-touch interface. It's really astounding how clean, how uncluttered the environment is. Then when you do turn on the vehicle, there's a whole ritual that's associated with that action. It has to do with the key, and there's a sort of very theatrical moment. I think to truly enjoy connecting with a product, whether it's a car or something that's in your pocket, I think it's fundamentally important that you don't feel intimidated. We have been incredibly intentional about ways to build an authentic and tactile, visceral relationship with the car. We just can't wait for people to be able to see this. I mean, you know, so far we're the only ones that have actually experienced it. But I think, you know, the overwhelming clarity of this user interface, you know, in general terms, is going to be completely staggering. The first time I drove the car with the test drivers and John, Mark and Benedetta was at Bologna, and the experience was extraordinary. I mean, I think we all found it really quite hard to articulate. It seemed borderline illegal, but it could be that much fun to drive and be that functional and that spacious. In a funny way, what we both like doing is trying to get design out of the way. If you sort of assume it almost wasn't designed. So from just this morning, leaving the car, there is an inevitability. It seems so obvious. It seems that there could not be a rational alternative to where we've finally got to that point of simplicity and inevitability is really hard. Се што вози работи подобро со Liqui Moly. Моторни масла и адитиви, произведени во Германија.
Од светот на Tech Alliance, германската компанија што го креираше легендарниот TechDoc, ни доаѓа сосема ново решение за независни сервисни работилници во оригиналниот онлайн софтвер Tech RMI на Tech Alliance. Ќе најдете се што му треба на вашиот сервис: технички информации, податоци, електрични шеми и графици, диагностички кодови и упатства за сервисирање. Дополнително со пакетот го добивате и TechDoc каталог бесплатно. Само во Autotrend, овластен Tech Alliance партнер за Македонија. Легендарната BMW тројка 5 декади беше доживувана како врв на возното уживање во премиум средната класа. Спортските својства, прецизното управување, неверојатната агилност и комфорот при подолги патувања беа својства кои редовно се врзуваа со овој спортски модел на BMW. И додека се подготвува за лансирање најновата генерација на BMW серија 3, за лансирање се подготвува и првиот седан од новата класа на брендот, Нове класе, целосно електричниот BMW i3. Прототипите веќе сериозно ги минуваат потребните тестирања во зимскиот тест центар на BMW Group во Арјеплог, Шведска. Првата дизајнерска премиера на BMW i3 е закажана за 18 март 2026 година, а она што е известно е дека се работи за тотално нов концепт на автомобили кои се дефинирани од ДНК материјалот на BMW тројка. Контролната единица се состои од супермозок, така наречен Heart of Joy, и веќе познатиот систем за контрола на динамички перформанси на BMW, кои треба динамиката на возење да ја издигнат на сосема ново ниво. А за тоа да биде навистина така, се прават бројни прилагодувања и фини тюнирања на динамичките компоненти и системи на замрзнатите езера и патишта покриени со снег во Шведска. Ова се прави бидејќи тестовите за одржливост на температури на мрзнење и на зимски патеки се особено битни и дел од тест традицијата на BMW. При тоа, особено е важно како ќе се покажат возните системи, системите за суспензија, електронските системи за контрола на површините покриени со снег, кај кои коефициентот на триење е многу низок, а добиените резултати ќе се испитуваат, анализираат и оптимизираат од страна на искусните германски инженери за истите да се прилагодат на реакција во реални ситуации од овој тип. Ова е одлична можност да се испита и софтверот за контрола на динамичките перформанси, направен in-house во компанијата и кој ги контролира погонот, сопирачките и некои функции на управување во новиот BMW i3. Кај овој автомобил, како резултат на двата вградени електромотори, може да се обезбеди екстремно брз одговор на воланот, прецизни и ефикасни команди на управување и сопирање кои се во истиот момент и се случуваат без никаков звук, а кои сериозно влијаат на безбедноста и стабилноста на возилото. Софтверот The Heart of Joy овозможува врвно влегување во свиоци, а возачот при тоа ја задржува апсолутната контрола на автомобилот, дури и кога се приближува до своите граници. Ова се особено важни атрибути ако се знае дека автомобилот развива моќност од 469 коњски сили со вртежен момент од 645 Нм. Производството на новиот сериски модел BMW i3 ќе започне во втората половина од 2026 година.
Познатиот производител на автомобили од Јужна Кореја, Kia, во својата фабрика во Жилина, Словачка, до неодамна го произведуваше компактниот модел SID, наменет исклучиво за нашиот европски пазар. Од компанијата неодамна изјавија дека SID повеќе нема да се произведува во Словачка и дека на негово место во производните погони во Жилина ќе започне да се склопува електричниот автомобил EV4. Но ова не значи по дефолт дека Kia се откажува од конвенционалниот хетчбек за стариот континент. На улиците во Европа повторно ќе се тркала еден хетчбек со логото Kia на предната хауба, но овој пат под друго моделско име – K4 и од друга интернационална фабрика на корејскиот производител. Новиот хетчбек K4 ќе пристигне од фабриката Pesqueria во Мексико, каде е направен некој спој на моделите SID, Forte и Cerato. При тоа, иако со K4 фабриката создава нов интернационален модел кој треба да се најде на сите глобални пазари, сепак за секој пазар се прават специфични прилагодувања на погонот, каросеријата и лајнапот на модели. Она што треба да се истакне за K4 е дека овој автомобил ја дели платформата со Kia Niro и Hyundai Kona, а основниот мотор е прилично базичен. 1 литарски 3-цилиндерски бензинец, кој на стартот во Велика Британија ќе биде спарен како благ хибрид со батерија од 0,44 киловат-часа сместена во багажникот одзади и со интегриран стартер генератор. Моторот може да биде спарен со 6-степенски мануелен или 7-степенски автоматски менувач со двојна спојка. Се уште не се објавува дали ќе постојат и целосно хибридни верзии, но се претпоставува дека ако истите се појават, ќе бидат позајмени од Kia Niro. Покрај 1 литарскиот мотор како опција постои моторот со зафатнина од 1,6 литри, а за пазарите на кои се уште не е тема за разговор, емисијата на издувните гасови во опција е и 2-литарскиот мотор. Ако го споредиме со моделот SID, K4 е подолг за 130 мм и поширок за 50 мм, но и тежината му е сериозни 1388 кг, што може да го направи малку тром, особено за помалиот 1 литарски мотор. Во интериерот можете да најдете дисплеј за возачот од 12,3 инчи, главен екран чувствителен на допир за навигацијата и инфотејментот, кој што е исто со големина од 12,3 инчи и еден помал екран чувствителен на допир од 5,3 инчи, преку кој може да се контролира клима уредот. Како и кај останатите Кии, навигацијата е вградена и се нуди бесплатно користење и услуга во период од 7 години. Материјалите искористени во внатрешноста се меки и пријатни, дури и во основните модели. K4 нуди огромен комфор и на предниот и на задниот дел, а просторот за нозете на задната клупа е веројатно најдобар простор во класата. Фактот што батеријата се наоѓа во багажникот, скриена во резервното тркало, автоматски го смалува волуменот на багажникот, кој кај моделот со 1 литарскиот мотор изнесува скромни 328 литри. Новиот K4 веќе се продава во Велика Британија, наскоро се очекува и во Германија, од каде веројатно ќе се прошири на сите европски пазари, а цената би требало да почнува од околу 30.000 евра.